Царовска е најнеспособниот министер во оваа влада, а денешниот јавен настап го докажа тоа. Без трошка емоции за случај за напастувано девојче, таа се држи до правната терминологија и бега од одговорност. Царовска веројатно и не се чувствува одговорна за случаите на обљуба на малолетници, што е тешко кривишно дело со казна затвор над 10 години, по кој знае по кој пат се случува пред очите на вработените.